Ако ја проанализираме состојбава денес, значи не една десет нека биле стратегии, значи нема ефект. Очигледно властите не се впуштиле во реално решавање на тој дел. Иако имаше некои, пак ќе речам, проекти за најдобрите студенти да можат да студираат нели на елитните овој универзитети во светот, но пак ќе повторам, треба тоа да е дел од систем кој долго ќе трае. Да не биде тоа само активност, да речеме, кога е предизборие или евентуално да биде дел од, да речеме, програмата на една политичка партија, туку напротив, да речам, сите политички партии кои се стремат да бидат дел од водството на државата, треба во своите програми да си внесат еден посебен дел, проактивен дел, да речам, во делот на образованието и задржување на младите овде во Република Македонија. Во спротивно, све друго ќе биде, пак ќе речам, пишување стратегии, резолуции, разноразни, не знам, документи кои нема да вродат плод. Особено што посебно динамиката во овој момент во Европа и во светот на полето на миграциите е многу зголемена и е брза. Значи, не е само Македонија дел од тој миграцијски притисок, да го речеме, и другите држави го трпат. Но еве ќе ви кажам една друга споредба. Што правиме, еве, ако утре Република Македонија влезе во Европска Унија, што правиме тогаш? Романија, која е држава со над 20 милиони жители, околу 24, ако не се лажам, Бугарија, утредента кога беа укинати визите и кога влегоја во Европската Унија, бројките беа над милион граѓани заминаа во правец на Европската Унија. Што правиме со Македонија? Ние и ден денеска одредени стопански капацитети веќе имаат недостаток на вработување на работници од пониските, да речеме, работни нивоа. Што се во... Ке треба ли ние да увезуваме од Индија информатичари? Доктори ке треба да увезуваме од Индија? Значи, и како е 12:05 часот? Значи, јас еве упатувам и една порака, еден апел до нашите власти, ова да биде една од главните точки за разговор на било која владеачка структура која од овој момент натака ќе води државата. И тие што остануваат, желбата да се развие на работното место каде што е, ако немате систем за градење на кариера, ако работната позиција, вие сте високообразован, не знам, информатички инженер или доктор или слично, а земате плата која е, да речеме, испод минимумот, каква е желбата за развој? Значи, дискутабилно е. Ако споредите, да речеме, дека во Република Македонија платата, да речеме, просечна или минимална, не знам, 300-400 евра, 20 и нешто илјади денари, истите работни задачи во други држави се плюс 5 или 10, значи, мотивот за работа колкав ќе биде. Значи, треба малку да се, не само во делот за време на образованието, па дури и после тоа, системот на кариера, градење на кариера, и така како треба да се води сметка.